Добар дан, е. Добар ден, повелете, што ви треба? Је ли ово на туристичка агенција Палас Турист? Да, точно, ова е туристичка агенција Палас Турист, што ви треба? Види вако, мене треба ми еден неки аранжман вако за годишни одмор. А, сакате да ви организираме годишен одмор, нели? Исто тако. А, добро. А за кој месец сакате да ви организираме? А? Не а, туку за кој месец сакате да ви организираме аранжман за годишен одмор? За кој месец? Па нисам месечар, море, шта чу на месец? Ма не ме разбирате, другар. За кој месец сакате да ви организираме аранжман? За кој месец? Слушај бе, нечу на месец. Очу на земја и то на море. Аха, сакате на море, значи, добро. Тако. А имаме многу аранжмани. На кое море? Какво море сакате? Кое море? Море. Море. Што е тоа море? Море. Има разни мориња, море. Што значи тоа море? Не бе разни море, ба. Само море, ба. Море. Па како не разбирате дека имаме разни мориња? Море. Што значи тоа море, море? Види бе, ај. Тамо вода, овде земја. Добро бе, другар, јас навистина не можам да ве разбирам. Какво море сакате, објаснете ми, какво море? А, тоа? Е. Ни дубоко, ни плитко. До овде. Добро, мора баш до тука да биде? Може до овде, бе. Па добро бе, другар, како не разбирате дека секое море на почетокот е плитко, ме разбирате? И како одите понатаму, се станува подлабоко, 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 подлабоко. И после селим да се дави, да се дави, да се дави, да се дави. Јеле? А? Па добро, вие ако не сакате да се давите, тогаш излезете на песок и сончајте се тамо, еве, што да ви кажам. Јели бе? Да. Ја даем толико пари да се сунчам на песак, а? Па боле ќе да купим еден трактор песак, па ќе га истоварим кучи и ќе да седим на njega. Добро, другар, јас навистина не можам со вас да се разберам. Навистина не знам што да правам со вас. Најдобро да ви дадам проспект од кој што ќе одлучите на кое море сакате да одите, ме разбирате? Шта ти е тоа проспект, ме? Па проспект од кој што ќе одлучите на кое море сакате да одите, разбирате? Имаме разни мориња, има жолто, црно, црвено, ме разбирате? Ој, ноно, бе, све неко море у боја, бе, ноно. Слушај, бе, еј, нечу да се фарбам, очу да се купам. Добро, јас навистина не знам што да ви предложам. Еве, може да ви предложам вака. Може ли, на пример, Коста дел Сол во Шпанија или Коста Браво, а? А. Ем е блиску, ем е ефтино. Не долазиш у обзир. Зошто? Нечу близу. Нечу никој да ме гледа. Па добро, еве тогаш, може ли Коста Рика, на пример? Ој, норме, ма шта си му се ухватио на тај Коста, бе? Па ја Коста Рика зове мој комшија, пошто njegov magarac se tako rika. Razumeš? И што сега? Дај наđi nešto da leze. Може ли, на пример, Крит? А? Крит? А. Ви одговара Крит? Јел далеко? Па, далеко е, да. Слушај, нешто интимно питање. Е. Нече никој да ми гледа жена? Како? Нече никој да ми гледа жена? Е, па сега не знам како да ви кажам, ако е жената за гледање, ќе ја гледаат, како да ви кажам, тоа не можам да ви гарантирам. Да. Немој да се вреđamo sad, еј. Немој да се вреđamo. Јели бе? Јел далеко, кажеш? Многу далеко, а? А, далеко е, да. А. Да, доста далеко е, да. Далеко, далеко. Таму се оди само со DC-9, ме разбирате? Како море DC-9? Па разбирате, далеко е, таму морате да одите само со DC-9. Како море со DC-9? Разбирате ли, другар, дека се оди со DC-9 на Палер Македонија, ме разбирате ли? Ма шта има ту мене да ми се меша Палер Македонија, бе? Разбирате ли дека е далеку, бре, другар, тамо може да одите само со DC-9, ме разбирате ли? А шта да радим ја со она остала три? Чеј, не ве разбирам, кои се тие остала три? Па ја имам DC-12, бе, море. Е, со DC-12, другар, ќе си идеш на езеро Треска, таму, разбра?